Децата треба да се охрабруваат да го препознаваат и пријавуваат насилството меѓу врсниците, порачуваат психолозите. Потиснувањето на насилството може да доведе до многу проблеми во развојот на личноста на детето жртва, но и на детето што го прави насилството. Насилството помеѓу врсниците или булингот е се почеста појава и сметам дека истото може да донесе до големи компликации кога станува збор за формирање на личноста и понатамошниот развој на децата. И сите ние како општество треба да бидеме будни, да го следиме булингот и во училиштата, но и дома. Да се користат сите ресурси, сите психосоцијални поддршки и пред се и над се да се искористуваат правилно стручните тимови кои што работат во училиштата. И Министерката за труд и социјална политика смета дека е клучно да се пријавува врсничкото насилство. За последните случаи рече дека тимови на центрите за социјални работи излегле на терен и се преземаат мерки. Центарот излегува на терен, разговара со стручната служба, разговара со децата, разговара со родителите и ги превзема сите мерки согласно закон. Во сите овие случаи кај што е утврдено дека насилството од врсници на вистина е сторено, тога се взимаат мерки согласно законот за малолетничка правда, односно за правата на децата, за правда на децата, според кои се изрекуваат воспитни мерки за сите оние деца кои што вршат насилство врз своите врсници. Последниот случај со булинг е во Неготинското село Пепелиште. Дете било малтретирано од двајца врсници, а изнудени му се и пари, зашто детето без знаење на родителите земало од дома. Градоначалникот на Општина Неготино Горан Стојанов вели дека вчера директорот и стручните служби на Основното училиште Страшо Пинџур разговарале со вклучените во случајот и со Центарот за социјални работи, а полицијата води истражна постапка.